Во наредните денови се очекува зголемување на активностите во младинските фудбалски лиги во поглед на подготовките пред почетокот на новото првенство. Причина за тоа е што веќе е познато оти првото коло ќе се одигра на 25 август, што значи дека на екипите им остануваат уште околу две седмици да ги консолидираат своите редови. За сега, сѐ уште е непознат датумот кога ќе се одржи ждребувањето на двојките за натпреварите во есенскиот дел. Според веќе усвоениот распоред за новата натпреварувачка сезона, истовремено со редовните натпревари од првенството, ќе се одиграат и средбите од Купот во младинска конкуренција. При тоа, првото коло за шеснаесетфиналето е закажано за периодот од 28 до 30 август. Во изминатите натпреварувачки сезони, нашата општина ја претставуваа екипите на Фудбал Старс Осогово Кочани и Младост Тошев, а за сега нема информации дали уште некој тим го пријавил своето учество во новото првенство во младинските категории. Истовремено со стартот за младинците, определен е и почетокот на натпреварите во Втората фудбалска лига Исток. Таа ќе стартува на 18 август, а ќе се натпреваруваат вкупно 10 екипи од регионот.